Голем е интересот за вакцинација во Куманово. До сега вакцина против ковид-19 примиле над 10.000 граѓани. Од здравствениот дом кој ја спроведува имунизацијата во регионалниот центар, информираа дека граѓани доаѓаат и без закажани термини. Последниве денови се вакцинираат и помлади, но значајна е и бројката на жители од соседните општини. Дневно во пунктот во Куманово се имунизираат и по 1600 лица. Прво почнавме со AstraZeneca, извакцинирани се 900 граѓани, вклучувајќи 90 граѓани од старачки дом кои што се вакцинирани. Потоа една недела дававме Pfizer вакцина, 500 граѓани извакцинирани. И сега од 4 мај, значи со Sinopharm вакцината, до денеска 8000 граѓани се извакцинирани. Не е само нашата општина Куманово, тука спаѓаат општините Старо Нагоричино, Липково, Кратово, Паланка, Ранковце, значи североисточниот регион е опфатен. Значи имаме интерес, значи и од Кумановско и од Липковско, еве имаме, значи од Челопек, има од Липково, од општина тие села, значи интересот е голем. Сега падна, значи, таа граница. Вчера имавме, значи, млади по 20-тина години кои што си имаат добиено термин и ги вакциниравме. Значи има доста голем број заинтересирани од граѓани кои секојдневно доаѓаат и се вакцинираат. Доаѓаат на терминот што го имаат закажано од веб страницата, меѓутоа има многу заинтересирани други кои нема термин, меѓутоа сакаат да се вакцинираат. Апелирам до сите граѓани, овој процес да се одвива преку закажување на термин, сите знаат, или преку веб страницата или преку матичен лекар. Процесот се одвива без никаков проблем откако сме почнале. Граѓаните кои што денеска примија вакцина против ковид-19 со апел да се следи нивниот пример. Дојдов со цел да се вакцинирам, да го заштитам моето здравје, а у исто време апелирам на сите останати да се сите вакцинираат, бидејќи немаме друг избор и немаме друг начин како би се избориле против ова зло што го нападна човештвото во оваа последна година. И кој се размислува, кои мислат дека е тоа опасно, дека е страшно, еве, јас се вакцинирав сега, ништо ми не е, мислам дека добро е за сите. Примивте ли вакцина против ковид? Да, примив пред две недели, така, со Синофарм се вакцинирав. Сега свекрва ми се вакцинира, така. Како се чувствувате? Нема никакви реакции? Ништо, само местото на убодот и толку. Ни малаксаност, ни ништо. Како се чувствувате? Па фино, зашто да не? Па и треба да се прима вакцина, да бидеме јасни. Тој мора да си приеме, а луѓево што си зборува, што зборат не примам, не примам, тој си секој знае за себе. Примив. Како се чувствувате? Многу добро. Одлично. Треба ли сите да го следат вашиот пример? Треба, Бога ми. Па да бидеме чисти. Во регионалниот центар покрај Кумановци се вакцинираат и жители на Липково, Старо Нагоричане, Кратово, Крива Паланка и Ранковце.